Ако се оди според правото, ако се оди според законите, ова е завршен случај со ослободителна пресуда. Ако судиите имаат интегритет, ако држат до себе и до своето знаење, својата диплома, до сѐ она што досега го граделе како личен интегритет, и ако судот застане на страна на правдата, нема дилеми. Ова е завршен случај со ослободителни пресуди. Сепак, во јавноста проструја информации дека постои некаков договор помеѓу Зоран Заев и судиката во овој процес, Добрива Кацарска, со кој што договор, наводно било договорено дека таа ќе добие унапредување во апелациониот суд, како член или како претседател на апелациониот суд, а за возврат треба него да го ослободи и да го прогласи за невин, а мене да ме прогласи за виновен. Доколку тие шпекулации се точни, тогаш сѐ може да се очекува. Но доколку се оди по правото, доколку се оди согласно законите и согласно сите докази што излегува во наша полза, тогаш немам дилеми дека ќе имаме ослободителна пресуда.